бевме во Гевгелија. За прв пат се споменува во турските документи во 1664 година, а од 1886 година важи за градска населба полна со анови, занетчиски дуќани и кафеани. Гевгеличани низ вековиве биле гостољубиви доматини на патниците кои си бркале работа од Европа кон Блискиот Исток. Со изградбата на железничката пруга Скопје-Гевгелија-Солун, градот добил посебен шмек на важна транзитна точка. Се наоѓа на 64 метри надморска височина. Има средоземна клима со 240 сончеви денови во годината. Ние кога бевме, цел ден се уби од врнење, ама тоа не беше никаква пречка да се поразговара со гостољубивите соговорници. Добро зовевте во Гевгелија. Добро ве најдовме. Скопје е оддалечено 165 километри, а Солун само 70. Збор има професорот, писател и новинар Тони Аврамов, кој на почеток ќе проговори за двојазичните македонско-грчки табли што ги има низ цела Гевгелија. Зошто се двојазични, многу е јасно. Гевгелија е позната по посетите на грчките граѓани од околните населени места, па може би и од подалеку. Гевгелија е позната по стоматолошките ординации, кои што ги има многу на број овде, така што не е случајно што имаме двојазични табли. Подолг период, гевгеличанки, гевгеличани склопуваат бракови со грци. Имаме пензионери кои што доаѓаат овде, кои што си купуваат станови и живеат овде. Зборуваме за грчки пензионери. Грчки пензионери, да. Инаку Аврамов е професор во Средното училиште Јосиф Јосифовски, каде има обшта гимназија, економска струка, здравствена, машинска и угостителско-туристичка струка. Добро е што учениците имаат пракса по фирмите и болницата, па по матурирањето се подготвени за реалните животни предизвици. Точната бројка во гимназијата е 683 ученика. Јас сум 25 години професор. Барем јас кога се вработив, можам да кажам дека имаше некаде околу 1200 ученика. А сега се 600 и нешто. На половина, да. Планината Кожув ја гали Гевгелија од висок. Врвот Зелен Брег се наоѓа на 2167 метри надморска височина. Едно време Кожув беше најавуван како големо скијачко откритие, ама по се изгледа плановите пропаднаа. Секако ми е жал за она што се случи со скијачкиот центар Кожув. Тој денес не функционира или функционира само доколку сакате така да го посетите местото, да ја посетите планината. Скијање нема? Нема, да, нема. Жалосно. На 4-5 километри од Гевгелија се наоѓаат негорските бањи. Зашто е добра негорската бања? Па тие лечат, топлите води лечат многу болести. Јас не знам дали ќе можам да се сетам гастроинтестинални заболувања, заболувања, оние ревматски заболувања исто така. Минералните води на негорските бањи важат за добри и во лекувањето стерилитет, заболувања на кардиоваскуларниот систем, како и на кожата. Ако имате проблеми со каменчиња што ви шетаат низ бубрежињата, не е лошо да ја посетите смрдлива вода. Се наоѓа на 24 километри од Гевгелија. Сулфур, да, повеќе на сулфур би мирисала, смрдела. Меѓутоа е корисна, како што велат старите, корисна за многу заболувања, камен во бубрези, жолчка и така натаму. Ја полнат се уште гевгеличани, меѓутоа и жители од републиката кои што разбрале дека е лековита, па доаѓаат и ја полнат водата. Гевгелија ја викаат македонски Лас Вегас, бидејќи има многу казина. Точно е дека 800 евра е плата по казино? Да, предпоставувам. Дали е точно дека има бајги разводи од кога се отворија казинава? Демек, доаѓаат богати играчи и девојките подклекнуваат на предизвикот. Па мислам дека има вистина во тоа. Сега за гевгелискиот говор. Гевгеличани се познати по брз говор. Се спојуваат зборовите, дури ми беше кажано дека ке како да го нема во гевгелискиот јазик. Точно е тоа? Точно е тоа. Во една моја монографија за Гевгелија, баш истото имам го кажано, дека ние сме брзозборлив народ, меѓутоа, колку што сме брзозборливи, толку многу сме и гостопримливи. Значи, нашиот диалект е многу интересен. Кјон кјам пак ја дом. Да, баш така. Да. Ќе одам, ќе јадам, пак ќе дојдам. Последно прашање за Аврамов. Каде бегаат младите гевгеличани? Па мислам дека кон Германија повеќе,
исто ги има во Италија, во последните години ги има кон Емиратите. Борис Карајанов е собственик на бар цели 24 години. Ништо не е исто како што беше порано. Сега е, поготово сега во ова пандемија време, е катастрофа. Бројот на кафулињата е преполовен, а ми кажа дека од 70 кафеани во градот сега има само 7. Точно. Од 70 се навалили на 7? Може 7, не, ама тука се не се повише од 10. Следува важна информација. Гевгелија е претежно град на женскиот свет. Просек секој пат е бил 2-3 девојчиња на едно машко во Гевгелија. Е, сега малку да прошетаме низ градот. Во кадар ја гледате сладкарницата која постои од 1963 година. Првата библиотека во Гевгелија датира од 1910 година, а сегашната е прогласена за споменик на културата. И уфарно, и уфмка, кумшијата е тука. Се е речено, браво за кумшијата. Збор ќе добие легендата Павле Зелев. Им ги памти родендените на пола гевгеличани, а Бог му дал невообичаена дарба. Му го кажувате датумот и годината на раѓање и по пар секунди Павле ви го кажува денот кога сте се родиле. 27.2.59 и во петок. Петок ли? Да. Петок, добра. Ајде одиме со нашиот снимател Зоки. Зоки, датум на раѓање? 9.1.77. 9.1.77? Недела. Дали е точно? Точно е. Сега баш ќе да проверам за моите деца. Син ми е, да речеме, роден на 5. ноември 1993 година. Што ден било? Петок. Наш половевме тоа, учевме. Добро. Керка ми е родена 28. април 2000-та година. Што ден било? Па петок. Павле, неам зборови за тебе. Тоа е тоа. Ваков маестрален ум тешко се наоѓа. Сега одиме со најпознатата песна «Трба, трба, Гевгелиска», посветена на војводата Леонид Јанков. Трба, трби, Гевгелиско, цела турска даваджија, цела турска даваджија. Танка Гавриловска пее уште од малечка, а од 1978 година е дел од друштвото Распеани гевгеличани. Пратил до три војски, до три војски се тирански. Имаме снимено плоча, покасно и касета, па да ви кажам, на сликата може имаме 70-80 луѓе. Имаме многу убави успеси, почнувајќи кога беше Југославија, во Инџија, во Ниш, во Бугарија бевме, во Кюстендил, во Полипетрос, меѓународни надпревари, а во Македонија да не зборувам. Распеаните гевгеличани на возраст од 20 до 80 години пеат серенади, патриотски, љубовни и староградски песни. Од награди нема што нема. Сето ова се прави на волонтерска основа. Вие за ова не зимате пари? Не, никак. Се дружите. Колку пати во неделата се пробите? Во пробите ги имаме, имаме стручен раководител музички, два пати во неделата. А по потреба, ако има настап, и повеќе. Танка ќе каже. Колку да сум возрастна, без песна не може. Каде одиме на надпревари, само што ќе кажеме, Гевгелија сме ние, распејани гевгеличани, па верувај ми, тоа е чудо, сите, а трба трби, ќе ја пеете трба трби. Прва војска е струмичка, втора војска е дојранска. Втора војска е дојранска, трета војска е гевгелска. Замислете, во Гевгелија активно се игра тенис. Цвета Неловски е професор по физичко образование.
Некаде 2011 година владата на тогашна Република Македонија ги отвори овие тениски игралишта преку Агенцијата за млади и спорт и дојдовме на една идеја, отворивме тениско здружение, тениски клуб. После година дена направивме и тениска школа, во која еве до ден денес може би има поминато и над 200 дечиња. Зимно време тренираат во сала. Во моментот имаме некаде 22 дечиња на возраст од 8 до управо на возраст од 6 до некои 3-14 години, а имаме и двајца надпреварувачи кои се надпреваруваат во календарот на Македонската тениска федерација. Слободанка Лозановска, и она е шеста на ранглистата на Македонија за сениорки, и Кристијан Джотов се надпреварува во категорија на зелен тенис до 12 години. Во неделата имаат по 3 тренинзи и се самофинансираат со по 1000 денари од секое дете. Се простуваме со Цветан, за да се видиме со уште еден интересен лик. Никола Опров е хеви металец со тапија, кој ќе не врати во 90-тите, кога Гевгелија вријала од рок-н-рол. Гевгелија имаше 7 групи во тоа време, нели кога ние имавме група. Тука беа легендарните Зијан, Скитници, Кондатърк, ние како групата Викинзи, Бенджи, имаше уште 2-3 групи. Тоа време, групите, за разлика од сега, има своја музика, значи. Има свој репертуар и се свираше наша музика, лична. А не како сега доаѓа у кафици со две негови песни и после джингелок е шоу. Денеска Опров не се симнува од велосипед. Секој ден по 16 км си ги возам. Минатата година организирале манифестација Гевгелија на точак. Ова година имахме некаде околу 500 велосипедисти и мислам дека го потврдишме тоа дека Гевгелија е рамлекот и тепсија и треба да се вози велосипед, не кола. Преку викенд точкарите се поактивни и возат до Кожув и назад. Преку летото возиме повеќе по 80 по 90 км. А зимата, пошто е пократко, бирам некои пократки релации по 40 км. Никола е екоактивист, работи во казино, а во слободно време помага во металско-браварска фирма. Не може да избегате вие од металот, Никола, не може. Only metal, само метал. Тоа беше се за Гевгелија. Некогаш град на свилата, земјоделството и серенадите. Денеска град познат по казината, туризмот и мрзенската скара. Времињата се менуваат, а новите генерации удираат свој печат. Поздрав, весели луѓе!